Почитувани со во пресред на новата буџетска година 2017 година, а по извршените мои лични состаноци со председателствата на урбаните и местните заедници од општина Кавадарци, би сакал со сите вас граѓаните на општина Кавадарци да ги споделам идните приоритети или идните поглавни приоритети на општина Кавадарци покрај тековните и редовните секоја година. За следната година од буџетот на локалната самоуправа ќе бидат издвоени финанси и тоа за изградба на комплетно нова детска градинка на улица Ресавска за која што веќе е отпочната постапката за експропријација на земјиштето, до изградба на кејот на реката Луда Мара до Брушанскиот мост за што се обезбедени финанси преку оперативниот буџет и буџетот на Вардарскиот плански регион. А изградба на локалниот пат Сопот-Рибарци, зашто неодамна имав усмена комуникација со Министерот за транспорт и врски, каде што се обезбедени 75 милиона денари за асфалтен пат од селото Сопот до селото Рибарци и тоа е комплетно проект кој што е изработен од локалната самоуправа, а че се реализира со финанси од владата на Република Македонија. Комплетна реконструкција на старото училиште во селото Маре. Постапката околу реконструкцијата на старото училиште е веќе почната и во наредните неколку дена ќе отпочнеме со првата фаза од реконструкција на ова училиште, а за наредната година имаме дополнителни финанси да комплетно го завршиме реконструирањето на ова училиште. Наредната година ќе поставиме пешачки семафор на последното училиште од зацртаните три пешачки семафори, а тоа е пред основното општинско училиште Страшо Пинджур ќе извршиме реконструкција на оградата на мостот и тоа кај централната градинка, како и на Брушанскиот мост. Че изградиме а, затворено пазарче, кое што вече го градиме зад, за зградите Лепотици, како и а, че реконструираме против зграда, бидејќи во тезакашниот период не успеавме да обезбедиме сигурна локација заради генерално урбанистички план на новата локација која што најверојатно ќе се обезбеди во наредниот период, а во склоп на спортската сала Јасми. Уредување и реконструкција на неколку битни улици во градот и тоа ќе ги набројам. Никола Минчев, улица Булевар Македонија, потоа Кружентек на Блажо Алексов, реконструкција на пристапниот пат до село Дреново, реконструкција на патот од Возарци до Брана Тиквеш, улицата Страшопинџур, Никола Минчев, Цветан Димов, 7. септември, Цано Попристов, Пано Мударов, Мито Хаджеваселев, Јасмин, Моша Пијаде, како и поставување на семафор помеѓу, на раскрсницата помеѓу двете улици Никола Минчев и булевар Македонија. Секако, во декември оваа година очекувам да конечно се заврши паркирањето, а доколку наредната година со а, новата документација имаме интерес од страна на наши или граѓани од Република Македонија, дај Боже и надвор од државата, а, спремни сне да се реализира проектот Аквапарк. А, наредната година, бидејќи се уште е во тек опремувањето, ќе го пуштиме во функција на центарот, како и а, ви информирам дека бизнис центарот и реконструкцијата на а, овој објект во собственост на локалната самуправа е веќе во тек, а се финансира од домашниот, од нашиот буџет со поддршка на владата на Република Македонија и UNDP. За наредната година најавувам заедно со јавното претпријатие Комуналец инвестирање на 1,5 милион евра во колекторскиот систем и тоа завршување на колекторскиот систем, односно продолжување на колекторскиот систем до подселото Марена, зашто неодамна на колегиум одлучивме дека е добро да се продолжи овој колекторски систем до подселото Марена и локацијата на идната прочитална станица на место во Глишич да ја лоцираме во селото Марен. Секако, овие денови се очекува подпишување на дозволата за градење на агроберза, кое што е при крај и се надевам дека во наредната недела две ќе бидеме сведоци на сечење лента за изградба на агроберзата во Кавадарци. Наредната година, покрај овие капитални проекти или проекти кои што ќе го скренат вашето внимание, нема да изостане и комплетна инфраструктура и инфраструктурни потреби на сите урбани и местни заедници, кои што неодамна ги сублимиравме во посетите со председателствата, како и граѓаните на урбаните и местните заедници од градот.